почитувани сограѓани, СДС, како што почна, така и продолжува. Зад грбот на граѓаните и секогаш водени од нивните лични амбиции и интереси, подпишуваат договори, но со стратегии склучуваат сделки што имаат само една единствена цел – разневитување на Македонија. Сега повторно на ред е Битола, па така директно нашиот сограѓанин, пратеникот Васко Ковачевски, вчера разбравме дека стратегијата за Битола е да прерасне во прифатен центар. Васко Ковачевски вчера го потврди планот за претварање на Битола во мигрантски град, зарем ова беше визијата на мисијата на Социјалдемократскиот сојуз за Битола. Од сите можни потребни проекти што може да се предложат и направат, новокомпонираната влада на Социјалдемократскиот сојуз се што смисли за Битола и таа да стане сечи и дом освен на битолчани. Зарем не чувствуваат одговорност кон Битола и битолчани пред да одлучат за такво нешто? Каде е дебатата? Стратегијата за мигранти 2017-2027 странци и бегалци покажува дека за СДС и ЗАЕВ приоритет се мигрантите, а не граѓаните на Македонија. Згради, населби, социјални станови, градинки, вработувања и олеснети државјанства, најмалку изградба на 100 и повеќе објекти, поставуваме прашањето дали дел од тие објекти се наменети и за Битола, плаќање на кири, градинки, школарини, вработувања, кредити, заеми, фирми за бегалците, се тоа 100 на 100 покриено од буџетот на Република Македонија.